paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. Првичната идеја е, сметам дека е идеја, идеологија на секој човек, значи да животот, она како велат народски, да ви биде убав како песна и од таму или како симфонија. И со самото тоа се роди и фасадното решение, можете да видите, значи, зад мене, како е концепирана воопшто Мелоди, а понатаму и слоганот за живот како симфонија. Сметаме симфонија бидејќи се е во едно петолиние, односно се е тука синхронизирано. Мелоди е изградена во една од најзелените општини во Македонија. Со самото тоа што им овозможивме на клиентите кои што брз пристап до центарот на градот, на главната улица, само неколку чекори, па, толкав парк каде што имаат рекреативни патеки, игралишта за нивните дечиња, за најмладите, тука факултети, дури и ветеринарен институт за нивните миленичиња. Буквално, и внимателно избравме Мелоди да биде на дофат, на рака на се. Концепт да им се даде некоја нова мелодија на градот и практично целата фасада да го рефлектира едно нотно писмо, претставува на некој начин и со својата разиграна линија претставува буквално мелодија од објект. Во објектот Мелоди имаме 15 различни стамбени единици кои што се движат од двособни до четворособни со квадратури од 45 до 89 метри квадратни. Во приземјето се јавуваат четири деловни простори кои што со својата поставеност на главната улица во Железара, односно улица Коце Металец, претставуваат многу добар момент за инвестирање во деловен простор во населба Железара. Денес на овој свечен чин се осветува камен темелникот на стамбено-деловниот објект Мелоди, кој се наоѓа во Железара, на улица Коце Металец, на само една минута од шума паркот Гази Баба. Објектот Мелоди е составен од вкупно 54 стамбени единици распределени на седум нивоа. Стамбените единици се со различна типологија, со квадратури од 45 до 89 метри квадратни. Во стамбено-деловниот објект Мелоди имаме интереси за поголеми стамбени површини од понудените што ги имаме во нашата понуда и на клиентите им е понудено предлог спојување од страна на нашите проектанти, прилагодено согласно нивните потреби и побарување, и така стигнавме до квадратура од 102 метри квадратни со одличен функционален распоред на самата стамбена единица. На оваа атрактивна локација на самата улица Коце Металец, приземјето од објектот е резервирано за деловен простор со корисна површина од 388 метри квадратни, поделен во четири стамбено-деловни единици, односно од 88 метри квадратни и од 106 метри квадратни, со можност за нивно функционално спојување согласно потребите на клиентите и нивните бизнис цели. Интересот за инвестирање во недвижности во Елена Лука Хоум е сѐ поголем како за стамбен, така и за деловен простор. Елена Лука Хоум е бренд што на клиентите им нуди атрактивни локации, квалитетна градба по светски стандарди и не отстапува од квалитетот што го нуди на пазарот на недвижнини. Како резултат на тоа се повеќето успешни проекти, од кои еден и објектот Мелоди, за кој можам со задоволство да кажам дека сме при крај со продажбата на овој објект. Продолжуваме понатаму со уште многу успешни проекти. Стамбено-деловниот објект Мелоди со својот современ архитектонски израз во иднина ќе претставува ново архитектонско обележје, како и нова реперна точка во населбата Железара. Ја не би навлагал во дизајнот и проектирањето на објектот, пред сѐ би нагласил околу изведбата, поради специфичниот терен, посебно внимание обрнато на статиката на објектот, како и стабилизација на теренот на објектот, како и посебно внимание посветено на вградените материјали, како и до сега за стабилизација на теренот, така и во иднина ќе биде посебно внимание обрнато за изведбата и квалитетот на вградените градежни материјали, како и самиот начин на изведба на самиот објект, од конструктивен аспект, така и завршните работи на самиот објект. Така, пред се да ви кажам благодарам за честитките. Сепак нас не привлече квалитетот на градбата на Елена Лука, воопшто позната во изградба на објекти за стамбено прашање, решавање стамбеното прашање. Исто така не привлече и зелената површина која што е пред зградата, во која се содржи не знам колку хектари е, меѓутоа тоа не привлече премногу, убавата местоположба и, значи, и во иднина ние што си планираме и за деца мали, за да имат кај да си играт, парковите се исполнети, значи, стварно премногу убава зелена површина.